Има многу дрва се исечени и прљав е многу градот. Треба градот да се исчисти прво. Мислите дека ќе се реши овој проблем? Па ќе се реши ако има повеќе зеленило и ако се одржува поголема хигиена низ градот. Сега ете слушаме на телевизија, на радио, постојано во врска со ова загадување, меѓутоа решението се уште го нема. Макар да се прават некои напори од страна на владата, некои мерки да се превземат во врска со прочистувањето, но ја мислам дека тоа е многу малку. Едино ако има дожд, снег, ветер, значи тоа ќе дојде до прочистување на воздухот. Загадувањето е многу не за излегување, ете тоа. Многу е ова. Абе, видите, душо, не е тоа некој што на дрва, гуми, тоа ова. Скопје се затвори во магла и во нечистоти од кога се изгради Капиштец и овамо зградите. И нема провев. Тоа е тоа. Тоа мислам, разбираш, се огушиме. Загадување, не знам како ќе се реши. Власта превзема ли нешто до сега? Само Господ ако преземе нешто. Ветер да дувне, иначе власт што ќе преземе? Ништо. Што да правиме? Што седа во собрание, нека го решат ова. Ние што? Сметате дека превземаат нешто до сега? Како не? Ништо. Ништо. Знам дека ништо не презема, треба да се презема и вчера вечерта беа измерени 500 и не знам колку милиграми на метар кубен и мислам дека премногу штеди, пошто луѓето не се свесни за тоа и ништо не преземаат, не само власта, ниту луѓето. Това не се диши стварно. Веќе сум го заборавила малку пенџерето отворено, не се диши стварно. Се превземаат мерки што? Ништо, никој ништо, само зборување и ништо. Па и една власт и другата истото го збори. Никој пат не може да се реши. Да значи. А они стварно што мислите? Нема да се реши. Ако се почнало, нема да се реши. Ако не се треба да се превземе нешто. Сите што греат на дрва, да им дадат субвенција да се земат инвертори и на тоа да се греат. Како што го направила Кина, да се забрана дрвата, да се инвестира у инверторите, да се помага. Решение мора да бараат нешто. Вака не може, вака деца се упрашања, ај ние постари никому ништо. Ама децава треба да размислуваат за нив.